Успешно спроведена првата крводарителна акција во 2022 година во Гостивар. Во просториите на службата за трансфузиологија во Гостиварската болница крв даруваа дваесетина граѓани, повеќето редовни крводарители. Медицинските лица оценија дека интересот задоволува, не изоставувајќи го апелот сите лица што се здрави да ја покажат хуманоста на ваков благороден начин. Sot jemi me aksion dhurimi në transfuziologji. Акцијата започна утрово и може да кажеме дека се одвиваше како што е предвидено и според протоколите во ковид пандемија. Задоволни сме од одзивот. Во Гостивар навистина има хумани луѓе кои редовно даруваат крв. Денес се собраа дваесетина единици од скапоцената течност. Ја користам приликата да апелирам до сите здрави граѓани да станат крводарители, со што може да спасат нечиј живот. Од службата за трансфузиологија во Гостивар велат дека располагаат со доволно резерви на крв и крвни единици за да се покријат потребите за пациентите. Крводарителството се одвива редовно и во услови на пандемија. Се бележи незначителен намален процент на крводарување, кој според медицинарите нема влијание во менување на целокупната состојба. Во Гостивар годишно се собираат од 1300 до 1500 единици на крв. Денешната акција ја организираше Општинската организација на Црвениот крст во соработка со трансфузиологија. Пред новогодишниот период, вакви акции се спроведоа низ гостиварските средни училишта.